Иако со мало задоцнување, во Кочани засилено се гради спортската сала во дворот на Основното училиште Никола Карев. Според динамиката на работа, салата се очекува да биде готова за 2 месеци. Према динамиката на изградбата на училишната спортска сала, еве од денеска званично почна да се поставуваат фасадните панел плочи и очекуваме негде за едно 15 дена комплетно да се заврши, значи како пред некој ден заврши значи кроната конструкција и очекуваме да ќе за 15 дена да заврши и фасадната ните местење на фасадните плочи. За реализација значи ќе останеме внатрешниот дел уредувањето, значи поставувањето на електричната инсталација, поставувањето на подот и нормално местењето на седишниците. Така да очекуваме за негде према нивната динамика од страната на изведувачот негде за непомни 2 месеца да биде комплетно завршено училишната спортска сала. Планот е нормално дека при завршувањето на училишната спортска сала сме обврзани како училиште и како локална самоуправа исто така да во самото пуштање, значи пред самото пуштање да обезбедеме и парно грејење на самата училишна сала и нормално сите овие пристапни патеки веројатно во текот на наредниот период ќе треба да се решат. Спортската сала во дворот на Основното училиште Никола Карев во Кочани е дел од проектот на Министерството за образование и наука за изградба на 145 училишни сали во повеќе градови во